Понекогаш е доволен само еден добар натпревар или резултат за да се поттикне оптимизмот во екипата и вербата во успех. Во таква ситуација деновиве е ГФК Остогово, која по катастрофалната есен се обидува со нова екипа да направи резултатска пресвртница и да го крене тимот од бездната од резултатски височини. Оптимизмот се засели по првиот контролен натпревар против Кожув од Гевгелија, на кој осоговци покажаа желба, знаење и упорност да стигнат до целта, односно да ја стигнат првата победа. Иако минимални непријателски дуел, победата има поголемо значење од вообичаено. Прво ги увери старите и новите фудбалери дека имаат квалитет и можат да победуваат во второлигашка конкуренција. Второ, стручниот штаб доби потврда дека е највистинскиот пат во создавањето нов тим со кој рамноправно ќе се носи со противниците. И трето, подмладената екипа ќе биде причина повеќе на стадионот да доаѓаат што поголем број навивачи за да го видат новото лице на клубот. Оптимист пред пролетната полусезона и шефот на стручниот штаб Крсте Крстев. Што се однесува до очекувањата за пролетната полусезона, сигурно дека се зафативме со проект каде што се надеваме дека ќе го реализираме, тоа е опстанок на фудбалскиот клуб Осово во Втора лига Исток. Свесни сме дека ќе биде тешко, но нормално. Надежта последна умира и така да, мислам, ќе работиме со сите наши можности и капацитети да тоа го и реализираме. Инаку Осогово утре го чека тежок контролен натпревар против екипата на Победа во Прилеп, меѓу другото и поради фактот дека прволигашот е во завршна фаза на тренажниот процес и во подобра кондициона и тактичка подготвеност.